Во утринската програма на јавниот сервис во вторник. Кристина, во редакција сум за 2 минути. Подготвени сме? Материјалите од колегите се подготвени. Сега го затварам сценариото, да видам само до каде е Никола. Колеги, јас сум на локација. Подготвен сум за вклучување. Кажете ми кога сум во програма. Ги носам материјалите во режија, да ја прашам Сузе и ќе ти кажам. Сузе? Добро утро, Македонио. Македонија наутро, утринска за сите. Помина речиси повеќе од една година без да одиграм претстава во мојот матичен театар пред полна сала публика. Më mungonin miqtë dhe të dashurit, më mungonte mundësia që të udhëtoj pa brenga. Изгубив неколку пријатели изминатава година, кои починаа по долга борба со ковидот. Тогаш сфатив што значи оваа болест, колку е опасен овој вирус. We have all been affected by the pandemic in different ways. Në paraqitjen e pandemisë, të gjithë pritnim ditën se kur do të paraqitet vaksina. Секој од нас треба да го чуе личниот повик и да разбере дека е делче од мозаикот за совладување на пандемијата. Да бидеме професионалци, секој во својата област, да и веруваме на науката и медицината. Ако постои шанса да си го продолжиме животот, зошто неразумно ја отфрламе? Со вакцинација досега спасени се стотици илјади животи. Се вакцинирав, затоа што сум убеден дека вакцината помага. It's safe, and it's the only way to make sure that we all exit the pandemic together. Имунизацијата е една од најголемите цивилизациски придобивки. Ja, sot vaksina është para nesh. Заштити се себе си и твоите најмили. За да можеме да ги вратиме нашите деца во училишта и тие да бидат безбедни. Вакцинирај се и избери живот и ти. За да се заштитиш себе си, твоите сакани и секој човек што ќе го сретнеш на планетава. Vaksinohu, është e sigurt, është e parrezikshme.